Поранешниот шведски премиер и министер за надворешни работи Карл Билт ја брануваше македонската јавност во 2014 година, кога коментирајќи го традиционалниот Кроација форум кој се одржува во Дубровник, во своето размислување за тоа како минал на форумот не нарече слабо Македонци. Шведскиот министер, меѓу другото, напиша: Се разбира, овој форум беше можност за дискусија во однос на состојбите во различни земји. Она што ме загрижува најмногу во моментов е развојот во Македонија. Таму може да видиме прилична затегнатост во односите меѓу славомакедонската и албанската заедница во земјата. Билт во моментов нема дипломатска функција. Во Скопје доаѓа како копретседавач со Европскиот совет за меѓународни односи, невладина организација која е основана и финансирана од американскиот милијардер Џорџ Сорос. На официјалната страна на организацијата стои дека фондациите Отворено општество се најголем донатор и поддржувач и посебно се заблагодаруваат. За 2016 година, Отворено општество е меѓу четирите донатори со најмногу придонес. Токму Карл Билт беше посочен и во мејлот што го објави Викиликс, испратен од Сорос до Хилари Клинтон, а во врска со кризата во Албанија во 2011 година. Во него Сорос и предлага тројца кандидати за посредување во решавањето на албанската криза: Карл Билт, Мартин Аксири и Мирослав Лајчак, со објаснување дека сите тројца се силно врзани за Балканот.